во парламентот на Република Македонија од страната на претениците, а во соработка со Општина Чаир, со Општина Газибова и со градот Скопје, значи како помагатели во изготвувањето на овој закон, парк Шумата Газибова ќе се предложи да биде во парк на природата, значи едно повисоко ниво на заштита на ова парк шума. На овој потек, значи на селбата Газибова, која ше е под Општина Чаир, оти често ги мешат со Општина Газибова, само во ова населба има над 15.000 жители. И значи овој парк првично ќе биде во функција, во служба на овој на голем број на луѓе. Ова парк шума ослободува 971 тон кислород, филтрира 5294 тони прашина, апсорбира 8824 килограми сулфур диоксид и исто толкава количина на јаглероден моноксид и азотни оксиди.